Денес, покрај во Централното градско основно општинско училиште „Ванчо Прке“ Штип, засадувањето на садници се реализираше и во останатите училишта „Димитар Влахов“, но и „Гоце Делчев“ од приградската населба Тричешми. Ваквата организација е со цел заштита на животната средина, а донацијата на дрвцата е организирана од Националната агенција за европски образовни програми „Мобилност“. Учениците од Основното општинско училиште „Димитар Влахов“ истакнаа дека од една страна, покрај што тие вршат посадување, од друга страна едновремено тие другаруваат и создаваат навики за одржување на чиста и здрава средина. Ние денеска сме овде за да насадиме дрвца во „Димитар Влахов“ школото, што го добивме од хуманитарна акција. Ние денеска ќе садиме секој по едно дрвце. Ова што го добивме ќе биде многу убаво за нашата околина во нашето училиште и сме многу задоволни што ќе имаме добар и чист воздух. Денеска ние сме собрани за да ги насадиме дрвцата. Се договоривме сите да засадат по едно дрвце и во иднина да биде поубава околината. И се надеваме дека во иднина ќе има повише донации и ќе биде поубава околината. Овде ќе има чист воздух, ќе садиме дрвца. Ќе биде ли зелено од друга страна? Да. Денес ние се собравме и сме многу среќни и весели што ја разубавивме природата со нашиот клас. Па ние одлучивме дека целиот клас ќе засади по едно дрвце, секој ученик. Од Подрачното основно училиште „Гоце Делчев“ од приградската населба Тричешми истакнаа дека ваквиот проект е од голема важност за децата, затоа што тие покрај што го уредија и раззеленија дворот околу училиштето, тие создадоа и навики за одржување на природата. Па во училишниот двор во нашето подрачно училиште во населба Тричешми, на училиштето „Гоце Делчев“, денес имаме донација од неколку дрвенести и гремушести растенија кои што ќе ги засадиме во нашиот двор и веќе тековно ги садат нашите ученици, секако со помош на технички персонал. Целата на оваа наша денешна еколошка активност, така да ја наречеме, е сѐ со цел да се збогати секако училишниот двор на нашето училиште од една страна и од друга страна да се продлабочат знаењата и љубовта на учениците кон ваквите видови на растенија и секако да ги, нели, начинот на нивното засадување, чување, одгледување секако понатаму, а и воедно да го украсиме естетски нашиот училишен двор. Инаку, поттикнатиот проект од Националната агенција за европски образовни програми и мобилности е со цел да се активира свесноста за одржување на чиста и здрава средина, имајќи во предвид дека пожарите и човековиот фактор се одраз за нечиста средина.